en laten ze de voorlaatste gijzelaar vrij. Dan beslissen ze om van vluchtwagen te veranderen. Ze bedreigen een chauffeur en nemen zijn voertuig in beslag. Met Harry van Oers als enig schild zetten ze hun vlucht door Brussel verder. De voortvluchtige gangsters blijven rusteloos ronddolen tot ze in Baal een alleenstaand huis willekeurig uitkiezen als nieuw schuiloord. Het is de woonst van de gepensioneerde buschauffeur en aspergeboer Raymond van Woensel en zijn echtgenote. Toen paas ik in mijn eigen, maar wat zit ik nou op mijn kot? Bij de koepstukken van de bende hamers, hij was u een man. Dag dames en heren, even voor de middag zijn liefst 11 gedetineerden op spectaculaire wijze ontsnapt uit de gevangenis van Sint-Gilles bij Brussel. Onder hen 3 topgangsters. 2 van hen zijn kopstukken van de bende hamers. Het gaat om Philippe Lacroix en Basri Bajrami. De derde ontsnapte is Murat Kaplan, een dief die al evenveel keren is ontsnapt als dat hij achter de tralies belandde. Inspecteur-generaal Harry van Oersten. De 3 nemen nu de wagen van de familie van Woensel om te vluchten. Harry van Oers is bijna een halve dag door hen gegijzeld geweest. Onder grote belangstelling van de pers kan Harry van Oers eindelijk naar huis. Ik heb altijd gesteld dat het een berekend risico was. Onder andere meegaan met professionelen. Ook zij berekenen hun risico's. Het risico voor mij zat eigenlijk elders en zat niet zozeer bij de 3. Het risico waren de onzekerheid over de interventies, de manier waarop, wanneer, vanwege rijkswacht en politie, van de ordendiensten. Ik denk indien je gegijzeld wordt, bewapend door niet-professionelen, dat dan het gevaar veel groter is. Omdat die zichzelf niet altijd kunnen beheersen. En dan ben je de klus. Philippe Lacroix wordt al 4 dagen na de ontsnapping aangehouden in Brussel. Kaplan Murat wordt na een klopjacht 2 weken later opgepakt. En Basri Bajrami vlucht naar Macedonië en werd vorig jaar uitgeleverd aan ons land. De 3 zitten nu opgesloten in verschillende gevangenissen en zullen later worden berecht. De datum van het proces is nog niet bekend. Ова е картата на Европа. Границите најчесто сте ги поминувале легално или илегално? Па по самиот мобил што го правевме. До сега мислам дека повеќе на крај, значи кога имав 89-та сум ги поминал илегално. Значи тоа е патот од Белгија до Македонија. Да, и а потоа све пред тоа, значи 10-15 години сум бил најлегален, најнормален човек со средства, со едно казино, бутици, кафич и така натака, ама границите прилично при крај, значи 89-та година сум ги поминал повише легално, нелегално него легално. Кога се вративте во Македонија, една нова ера почнавте од животот. Тоа беше нели после бегството од затворот. Како бизнисмен и како собственик на бутик. Кој беше Басри Бајрами, знае, али тука луѓето кои ќе ве виде, што всушност вие сте направиле во Белгија? Не сум се крил, значи тешко ми беше да дојдам од Белгија навака, пошто бев баран над целата Европа. Сите полицајци, рачунајќи, било која граница, била со моја слика у джеп. Значи, шемата ми била Бруксел, Париз, Монте Карло, Вентимиља, не, Карера, Вентимиља, Триесте, Лјубљана и у Лјубљана сум се качил као голем човек у авиони и сум дошел до Скопје. Се знае се туѓ пасош, туѓе име, туѓе презиме, белгиски пасош. Сум се викал Марк. Повикувајќи се на животот во Македонија, родителите, семејството, Басри Бајрами успеал во 93-та да извади македонско државјанство. Му го издава МВР по легален пат, без забелешки, но не за долго.
дојдев можда во лош момент, 93-та не беше од многу држави призната Македонија. Малку да се пред европранците да повлечат симпатија и мислам дека бев една играчка, ако може да кажам, така баш у лош момент и ми го взема државјанството за да играт на тоа. Еве, му одзимаме државјанството, го затвараме, ќе ви го даме и може да ви кажам слободно дека Македонија беше призната месец, не случајно, призната месец и 10 дена после моето издавување за Белгија. Значи политички пазар може да ви е направен? Имало нешто сега, ја имам нешто у моја глава и нешто можда и писмено дома, имало нешто некоја политично пазарување. Новините од тогаш пишува дека некој си земал нешто и пари. Го продаде ли Македонија Басри Байрами? Со овие насловни страници и стотици текстови во весниците на Басри Байрами може да му позавидат и некои големи филмски звезди. Во нив, од почеток до крај, од апсењето до слободата, е раскажан животот на Ал Капоне од нашето мало. Си ги чува сите, а ги има многу. И тука во Македонија и во странство, многу ми напишувале за мувата или тоска и неговата животна приказна. Досието на Басри е тешко, но нема одговор, само на едно прашање. Го продаде ли Македонија Басри Байрами? Во тоа време имаше муабет, али тоа е спекулација, дека тој што ќе помогне да се врати Басри Байрами ќе добие пари. Дали како држава, дали како личност и дали воопште тоа тачно, не знам. Се уште ги чува фотокопиите од личната карта и од пасошот, како доказ дека легално го добил македонското државјанство. А една година подоцна, истото Министерство за внатрешни работи му го одзело. Јас не памтам и во мојата пракса, нити во литература негде, нити било како. Сум дознал, сум добил информација да некому му се одзема државјанство со цел да се екстрадира во странство. Тогашниот министр за внатрешни, Љубомир Фрчковски, како низ магла се сеќава на клучниот момент, кога Басри Байрами стана апатрит, од државјанин на Македонија, човек без татковина. Се не се сеќавам точно зошто МВР на која основа утврди дека неговото државјанство е добиено на некаква законска грешка, пропуст или фалсифициран документ. Меѓутоа, основата на одземањето е веројатно процедурална грешка околу стекнувањето, а основата на екстрадицијата е одлука на судот или Министерството за правда. Но на сите детали се сеќава човекот кој го подпишал решението за екстрадиција. От и после се што се случувало во македонските судови, по сите жалби, тој им го предал Байрами на белгиските власти и го испратил на робија. Во таква една ситуација, државата може да го испорача и вообичаено од пракса го испорачува, главно доколку не е државјанин на својата држава. Може да се реши некоја држава да не го испорачува и да го суди за делата, барајќи ги сите списи од односната држава што го бара, кај себе. Поповски случајот Байрами го наследил од предходниот министер за правда, Туше Гошев, која почнал постапката за екстрадиција.